Се ближи крајот на учебната година за матурантите широм земјава. Се прават последните подготовки за славењето на матурата. Средното општинско училиште Јане Сандански од Струмица испраќа уште една генерација на задоволни средношколци. Во ово училиште застапени се гимназиско и економско, правно и трговско образование, кои опфаќаат обштествено-хуманистичка насока, природно-математичка, јазично-уметничка, економски техничар и банкарски техничар, како што истакна директорката Вања Изова-Велева. Новитет од оваа година е можноста средношколците уште во прва година да одберат насока. Оваа година започнуваме со една новина. Тоа значи дека учениците нема да ги бират овие подрачја во трета година, како што беше досега, години наназад. Истото ќе го прават при уписот сега во прва година. Малку има паника и недоразбирање меѓу родителите и учениците кои претендираат да бидат наши ученици, но сметам дека сето тоа ќе се избалансира со текот на времето, нема потреба значи од стравување. Ова, според Изова Велева, не треба да ги плаши учениците и родителите, бидејќи доколку понатаму ученикот увиди дека има афинитети кон друга насока, може да направи трансфер. Исто така тие ќе бидат под постојан надзор на професорите, кои ќе им помагаат подобро да одлучат. Но тоа не подразбира дека еднаш одбраниот смер останува таков за до крај од нивното средношколско образување. Тоа значи доколку ученикот констатира, например, дека првично се запишал во природно-математичка и во истиот не се пронаоѓа, тоа подразбира дека може да трансферира во други од подрачјата кои што ги имаме со некои мали дополагање на разлики во испити. Што значи сето тоа ни се случува во рамките на училиштето. Инаку во Струмичката гимназија учат 1200 ученици, кои најголем интерес имаат за природно-математичката насока. Нова насока е банкарскиот техничар, која беше воведена пред 3 години. Како што вели директорката, гимназиското образование им отвора врати на средношколците на сите факултети во земјава.